СДСМ прикрива големи скандали, подготвувајќи се со ДУИ за црни сценарија. Дали убиството пред Мавровка има врска со нив, прашуваат од ВМРО-ДПМНЕ. Покрај спасот на Пајазити, СДС сакаат да покријат огромен скандал за кој се виновни тие. А тоа е фактот дека двајцата избегани од затвор, приведени за убиството кај Мавровка, се избегани во нивно време. ЕК, првиот од приведените, е избеган од Идризово на 15 април 2024 година, а АК, вториот од приведените, е избеган од Шутка на 22 7 2024 година, два дена пред смената на директорот на оваа установа. Од овие причини судството кај граѓаните има доверба само 2%. Колкава треба да биде довербата кога институцијата која треба да ја гарантира независноста на судството се става во заштита на ДУИ и СДС? Судскиот совет со денови го толерира Пајазит Пајазити, кој не само што овозможи да избега Блерин Рамадани, туку и условно го осуди Иџет Мемети, кој призна поткуп наместо да досуди затвор. Тоа е рамно на амнестија. Истиот Пајазити ги ослободи и насилниците од скопскиот аеродром и во целост е усогласен со политиките на ДУИ и СДС, наместо да суди по закон.